Името Болдмен ретко кому нешто му значи, но ако кажеме дека основач на компанијата е Фридхелм Висман, тогаш многу работи стануваат јасни. Тој, не можејќи да се помири со банкротот и продажбата на производителот познат по своите уникатни автомобили, го ангажираше целиот свој ентузијазам за да создаде нешто ново. Како и во случајот со Висман, механичката основа е позајмена од БМВ, конкретно од третата генерација на Z4. Со големи стилски и технички доработки креиран е отворен двосет кој со своите модерни линии ненападно асоцира на германската перфекција. Буквите во неговата ознака CR4 доаѓаат од зборовите Carbon Roadster, а бројката ја означува максималната моќност што ја испорачува шесцилиндричниот бензински мотор. Таа изнесува точно 408 коњски сили, кои ќе го лансираат до 100 на час за 3,9 секунди. Кому ова му е малку, на располагање е и на 500 коњи засилена верзија. Внатрешноста е скоро идентична како кај БМВ Z4, но уредена со поскапи материјали, а кај посилната изведба и со повеќе небоени карбонски елементи. Ексклузивниот пакет е заокружен и на таква цена, 190, односно 210.000 евра, што е три пати повеќе од баварскиот Родстер од кој води потекло, па кој сака, нека повели.